Драги ученици, добре дојдовте на час по математика во денешнава е-училница. Јас сум наставник Марија од училиштето Никола Карев од Пробиштип. Денеска ќе учиме за парови броеви, чиј збир е до 10 и до 20. Цел на овој час е да се оспособите да собирате броеви во обем на 10 и во обем на 20. А исто така, најважно од сѐ е да се оспособите одредено стекнато знаење да го применувате за изнаоѓање решение во друга проблемска ситуација. Часот ќе го започнеме со една гатанка. Слушајте внимателно за да го откриете одговорот. Имам две линии прави. Секој треба правилно да ги стави. Едната да спие, другата да стои. За два броја во еден да спои. Јас сум дете малечок и кус и ме викаат плус. Одлично. Се сетивте дека ова е гатанка за знакот плус. А сега да ве прашам. Дали откривате нешто што би учеле на овој час според оваа гатанка? Што е одговор плус. Така е, во право сте. Учиме за собирање. Најнапред да видиме што е тоа собирање. Собирање е математичка операција во која го користиме знакот плус. Секој број си има свој назив кога пишуваме задачи со собирање. Еве една задача во која што сме запишале 3 плус 2 е еднакво на 5. Првиот број 3 се вика собирок. После него стои знакот плус. А по него е вториот број, бројот 2, и тој се вика собирок. По овие два броја следува знакот еднакво и на крајот е збирот. Бројот 5 е збир. А зошто и првиот број и вториот број имаат исто име? Затоа што при операција собирање броевите може да си ги менуваат местата. Така, 3 плус 2 е 5 и 2 плус 3 е 5. Ова не е случај со операцијата одземање, да внимавате. Денеска ќе научиме неколку начини за пресметување збир. Уште во прво одделение ги научивме паровите броеви, кои што се всушност парови броеви исти собироци. Ова што го учевме минатата година, сега ќе го повториме и ќе го употребиме за стекнување нови знаења. Една жолта боичка и една црвена боичка. Тоа ќе го запишеме математички вака. 1 плус 1 е еднакво на 2. Во втората ситуација имаме две боички и уште две боички. Тоа ќе го запишеме како 2 плус 2 се 4. Во третата ситуација имаме на две места по 3. Тоа е 3 плус 3, вкупно 6. Понатаму, 4 плус 4 се вкупно осум боички. И на крајот, 5 плус 5 е збир 10. Ова треба добро да го знаете. Како песна, 1 и 1 се 2, 2 и 2 се 4, 3 плус 3 се 6, 4 плус 4 се 8 и 5 плус 5 се 10. Сега ќе видите зошто. Затоа што, ако знаеме дека 1 плус 1 се 2, веднаш ќе знаеме дека 1 плус 2 е колку. Едниот собирок е ист, а другиот се зголемил за 1. Тоа значи дека и збирот ќе се зголеми за 1, а така ќе добиеме дека 1 плус 2 се 3. Одлично. Знаеме дека 2 плус 2 се 4. А колку е 2 плус 3? Веднаш зголемуваме за 1. Тоа е 5. Ако 3 плус 3 е 6, колку е 3 плус 4? Одлични сте. Тоа е 7. 4 плус 4 знаеме дека е 8. А 4 плус 5? Одлично. Веднаш зголемуваме само за 1 и добиваме збир 9. Знаеме дека 5 плус 5 е 10. А колку ќе биде 5 плус 6? Така е, 11. Ова беше лесно. Продолжуваме понатаму со паровите броеви што се исти собироци. 6 плус 6 е 12. Ако знаеме дека 6 плус 6 е 12, ќе знаеме и колку е 6 плус 7. Но прво да ги повториме останатите. 6 плус 6 е 12. 7 плус 7 е 14. 8 плус 8 е еднакво на 16. 9 плус 9 е еднакво на 18 и 10 плус 10 е еднакво на 20. Одиме на истиот принцип. Ако 6 плус 6 е 12, 6 плус 7 е, одлично, 13. 7 и 7 се 14, а 7 плус 8, 15, така е. 8 плус 8 е 16, а 8 плус 9 за едно повеќе, одлично, 17. 9 плус 9 е 18, а 9 плус 10 ќе биде 19. Ако 10 плус 10 е 20, колку ќе биде 10 плус 11? Одлични сте, 21. Многу е важно да се оспособиме она што веќе го знаеме, да го користиме за да дојдеме до ново решение. Секогаш треба да размислуваме. Така и Јане излегол да се прошета по една патека кај една многу убава ливада. Шетал, шетал и наишол на едни кули. Застанал и се чудел. Ги гледал кулите. Забележал дека секоја кула е повисока од претходната. Исто така забележал дека на кровчињата на кулите ги има броевите 2, 3, 4, 5, 6, 7 и така натаму. Се чудел Јане што ли значи ова. Заклучил дека ова што е на кровчето се збировите. 2, 3, 4, 5, 6 и 7 се збирови. А спратовите од куќичките биле собироците што ги даваат тие збирови. Ова се паровите броеви со збир 2. 1 плус 1 е еднакво на 2 и 2 плус 0 е 2. Паровите броеви со збир 3. 1 плус 2, 2 плус 1, 3 плус 0. Парови броеви што прават 4. Ајде малку да се загледаме и ние како Јане. Што забележуваме? Дека првиот собирок е низа што расте, а вториот собирок е низа што опаѓа. Еве ги и паровите броеви со збир 5, и збир 6, и збир 7. Ајде да се задржиме на збир 7. 1 плус 6 е 7. 2 плус 5. Гледате, овде се зголемува за еден, а овде се намалува за еден, за да имаме ист збир. Понатаму, 3 плус 4 прават 7. И 4 плус 3 прават 7. И забележуваме дека овде е 2 и 5, а овде е 5 и 2. 1 и 6, 6 и 1. Тоа е тоа што го спомнавме пред малку, дека може собироците да си ги менуваат местата, а збирот да не се промени. Ова му станало многу интересно на Јане. Тој ја гледал последната кула со збирови 10 и се потсетил дека во прво оделение убаво го има научено ова. Знае дека 1 плус 9 е 10, 2 плус 8 е 10, 3 плус 7 е 10, 4 плус 6 е 10 и 5 плус 5 е 10. Јане се потсетил на знаењето што го има стекнато во прво оделение за паровите броеви со збир 8, 9 и 10. И се сетил на зборовите на наставничката дека многу е важно да ги знаете овие парови собироци, затоа што тие се важни за собирање на броеви со збир над 10 и за собирање со премин. Шетајќи понатаму, Јане се сретнал и со други кули. Овие биле поразлични, повисоки и имале броеви над 10. Ги видел кулите од 11 до 20. Забележал дека се многу слични со претходните, само што на овие кули првиот број или првиот собирок е што? Со две цифри, односно има една десетка. Ајде да ја видиме кулата што прави збир 15. 10 плус 5 е 15. Знаеме дека 1 и 4 беше 5, а овде е 11 плус 4, 15. 2 плус 3 беше 5, а сега имаме 12 плус 3 е 5. Многу слично како собирањето до 10. Само што овде имаме една десетка плус. Еве ги. Сите кули Јане убаво ги разгледал, ќе ги разгледате и вие, доколку ви е потребно, застанете го видеото, потсетете се и ќе продолжиме понатаму. Најмногу внимание ќе обратиме на кулата со парови броеви што прават збир 20. Тоа се 10 плус 10, 11 и 9, значи овде не е веќе 1 и 9, туку е 11 и 9, 12 и 8, 13 и 7, 14 и 6, 15 и 5. И затоа што Јане сам открил како овие кули настануваат, Ѕвончица му пуштила волшебни ѕвездички, кои што ќе му овозможат понатаму полесно да учи математика. Да се потсетиме и со начинот собирање со прсти. Прстите ги користиме за добројување. Знаеме дека на едната рака се пет прсти, па затоа вториот собирок го добројуваме. Еве вака, ако 5 треба да го собереме со бројот 3, почнуваме од 5, тоест продолжуваме од 5 и добројуваме до 8. Кога имаме вакви поголеми броеви, како што е 17 плус 3, секогаш почнуваме од поголемиот број и го добројуваме помалиот. Тоа изгледа вака. Го имаме, значи, 17 и треба да му додадеме 3. Продолжуваме веднаш. 18, 19, 20. До кој број стигнавме? До 20. Значи, збирот е 20. Собирањето со добројување се користи и во задачите каде имаме еден непознат собирок. Еве како овие. Овие задачи ќе ги напишете во вашата тетратка. Ќе го застанете видеото откако ќе објаснам, за да можете успешно да ги препишете. Сега имаме прв собирок 7 и треба да стигнеме до збир 10. Добројуваме. 8, 9, 10. Колку цртички изброивме? Три. Одлично. Од 17 да стигнеме до 20. Добројуваме. 18, 19, 20. Исто три. 8 плус колку е 12? Ајде да доброиме. 9, 10, 11, 12. Имаме четири цртички. Значи, 8 плус 4 е 12. 13 плус колку е 18? Да доброиме. 14, 15, 16, 17, 18. Пет цртички. 9 плус колку е 13? Ајде, обидете се сами. Одлично. И 11 плус колку е 19? Така е, 8. Сега ќе го застанете видеото и ќе ги препишете овие задачи. Продолжуваме понатаму. Кога собираме поголеми броеви кои надминуваат една десетка, тоа се вика собирање со премин. Овде ве молам да бидете концентрирани за да ја разберете постапката. Првиот собирок ни е 7, вториот ни е 6. Треба да направиме една цела десетка. На седмичката другарче во кукичката десетки и беше која бројка? Така, бројот 3. Затоа шестката ќе ја разложиме на 3 и уште колку ни остануваат сега? И 3. Така е. Од шестката, значи, даваме три единици на седмицата за да направиме полна десетка. Од 3 добројуваме до 6. 4, 5, 6, значи ни остануваат уште три. 10 плус 3 е 13. Ова е многу лесно и сега ќе ви се разјасни. На почеток е секогаш тешко. Ајде да видиме сега 5 плус 7. 5 плус кој беше 10? Одлично. 5 плус 5. Таа петка ја земаме од седмицата, сега добројуваме од 5 до 7, имаме уште две единички и 10 плус 2 е 12. Понатаму, 8 плус 5. На 8 треба да додадеме уште две единици за да добиеме десетка цела, а од 2 до 5 имаме уште, така е, 3. 10 плус 3, 13. На 3 другар, за да направи десетка, му е бројот 7. Така е. Од 7 до 9 имаме уште, така е, две единички. 10 плус 2, 12. Ајде да видиме сега. На 9 партнер 1, одлични сте. А од 1 до 7 имаме уште 6. 10 плус 6, 16. И ни остана уште една задача. 6 плус 8. На 6 партнер за правење десетка му е бројот 4. А од 4 до 8 имаме уште 4. 10 плус 4 е 14. Тоа значи дека 6 плус 8 е 14. Застанете го видеото и препишете ги и овие задачи. Кога ќе завршите со препишување, еве, Звончица само заборави да ви каже дека овој начин се вика собирање со разложување. И ако сте завршиле, следува вежбање преку интерактивни игри. Доколку сакате на компјутер да ги проследите игрите, кликнувате на линкот под видеото. Доколку сакате на телефон, го скенирате со QR скенер овој код. Првата интерактивна игра е сложувалка. Дадената сликичка, влечи ја до точниот збир и ќе ја откриеш скриената слика. Кога ќе кликнете на линкот или кога ќе го скенирате кодот, многу брзо ќе ви стане јасно што се бара во задачата. Додека другата интерактивна игра е собирање до 20 со помош на дадени сликички, значи со броење и добројување. Играта има повеќе нивоа и секое ниво, наредно ниво е потешко. Ова беше сѐ за денешниот час. Ви благодарам на вниманието.